Најдобрите полицаец и пожарникар за 2021 се Далибор Станојковиќ, полициски службеник во полициската станица од општа надлежност, и Игњат Наковски, пожарникар-спасител во територијалната противпожарна единица Куманово. Општина Куманово и годинава традиционално ги додели признанијата за најуспешните. Куманово треба да биде безбеден град и ние тежнееме кон тоа, рече во своето обраќање градоначалникот Максим Димитриевски, потенцирајќи дека треба да се почитува системот за напредување во кариерата. Мојата порака првин до граѓаните е да си го чуваме нашиот град, за да бидеме многу поодговорни, а да истите луѓе кои што работат во овие институции како професионалци имаат многу помалку работа. Не сакам да се повтори 2021 од аспект на пожарите кои што ги имавме, кои што беа незапомнети за овие простори. А секако на пожарникарите им посакувам што помалку работа, секогаш да бидат подготвени. Ние како општина ќе се потрудиме да работиме на повисоко ниво на опременост, како што тоа го правевме и до сега. По однос на полициската станица од општа надлежност и сите полицајци кои што посветено работат во градот, сакам да испратам порака да нивното ниво на професионалност биде ставено на максимум, а многу помалку да се занимаваат со споредни работи. Онаа што по мене е битно, Куманово треба да биде безбеден град и ние тежнееме кон тоа и секако во вакви прилики да се одаде вистинско признание на вистинските професионалци, да се почитува системот за напредување во кариера. И овие два примери денеска се само позитивен пример како треба да продолжиме да ги истакнуваме поединците кои што се имаат докажано во рамките на своите активности. Полицискиот службеник Далибор Станојковиќ, кој веќе 17 години е вработен во СВР Куманово, истакна дека признанието го добива како резултат на успешна долгогодишна работа и посветеност на своите професионални обврски. Голема благодарност до старешините од СВР Куманово кои ме прогласија за најдобар полицаец, благодарност до полициски службеници, а најголема благодарност и до колегите кои работат со мене во цивилна облека во стил на Алфа единица за сузбивање на организиран криминал, како тешки кражби, разбойништва, нелегална трговија со дрога. Наградата ја добивам како резултат на долгогодишна работа и ангажирање при извршување на редовни задачи. Пожарникарството е хумана и тимска работа, истакна најдобриот пожарникар за годинава Игњат Наковски. Ова година доста работевме. Пред се голем поздрав до колегите, благодарност и до нив. Да не беа тие, значи нема да бев јас тоа сега што сум. Пожар, настан кој што ја одбележа оваа година, некој по-сериозен. Летово што се деси тие пожари во атарот на село Довезенце, Јачинце, Белјаковце. Која би била вашата порака до младата генерација? Убаво ли е, добро ли е да се биде пожарникар? Добро и доста адреналин во работа на пожарникарство. Традиционално најуспешните полицаец и пожарникар за годинава добија пригодни подароци од општина Куманово.